Денеска заедно со секретарот на Општина Куманово Александар Гелевски, раководителот на сектор за култура и спорт Александар Крстевски, имав чест да примам одлична екипа на уметници кои ќе го одбележат, нели, четворот во 50-тото издание на ликовната колонија Куманово, која е една од најстарите во општината, најстара во општина, меѓутоа една од најстарите и во Република Македонија, па сега и од разговор со уметниците дознам дека и најстара на ниво на Југославија, на бивша Југославија. Имаме артисти од Србија, од Црна Гора, од Босна и Херцеговина, од Хрватска, од Словенија и од Романија. Ги запознав учесниците, прекрасни луѓе, избрани уметници, добри избрани уметници, кои се впечатливи со своето одејствување и во нивните држави. Што значи дека очекувам прво убаво да се дружат, да го запознаат Куманово како општина, веќе имат некој доаѓано, ја знаат нашата гостопримливост. Денеска ќе одат и на матка, ќе запознаат и на Кокино, ќе запознаат Македонија малку поубаво, пошироко, и се надевам дека едно ова ваква едно дружење ќе продолжи и понатаму, дека нивното дружење, творење помеѓу себе ќе придонесе и натаму да се развиват вакви колони, да се повикуваат, да се посетуваат и да творат уметниците на овие простори. Во секој случај, како председателка на Совет, сум презадоволна што денеска примив една ваква убава, интересна екипа на уметници и поддршката и од градоначалникот и Советот на Општина Куманово за ова колонија, што е традиционална, ќе продолжи.